Денеска Средното општинско училиште Љупчо Сантов и компанијата Амфенол Технолоџи Македонија потпишаа меморандум за соработка за реализација на филијалната практика за учениците од модулот економски техничар. Со потпишувањето на домеморандумот, од денеска 64 ученици добија можност да реализираат филијална практика за 2019 и 2020 година. Учениците беа условно запишани во втора година, заради тоа што требаше да реализираат филијална практика во тековната 2019-2020 година. Поради настанот со пандемијата, кој што не опфати сите во државата, па и во светот, филијалната практика не беше во можност да биде реализирана, па затоа рокот за реализација на филијалната практика беше продолжен до 10 јуни 2021 година. Заедно со претставници од економскиот актив, со сите професори кои што предаваат во прва година, најдовме еден модус и направивме една амбициозна програма за филијалната практика. Пред се, овде би ги пофалил професорот Љубомир Гацов и професорот Виктор Атанасовски. Тропнавме на првата врата на Амфенол Технолоџи, каде што разговаравме во една пријатна атмосфера. Директорот Сашко Наков беше расположен да ни излезе во пресрет со сите елементи кои што ги подразбира програмата за филијалната практика. Најдовме заедничко решение и од денеска нашите ученици, 64 на број, во рок од 10 дена ќе обавуваат филијална практика во Амфенол Технолоџи. Според Сашко Наков, директор на Амфенол Технолоџи Македонија, ваквиот начин на соработка е од интерес на сите вклучени. Да, денес само што потпишавме меморандум за соработка. Ова е всушност продолжување, имавме некоја мала соработка и во минатото, сега го продолжуваме поинтензивно и посериозно соработката со училиштето Љупчо Сантов, со гимназијата. Мислам дека ова е еден чин со кој што имаме интерес двете страни, односно учениците да го завршат своето практично образование, а во исто време компанијата Амфенол да биде што поблиску до учениците и да може да им го претстави реалниот сектор, односно што е тоа што би се очекувало од нив во иднина. Мислам дека заеднички е интересот и дека бенефит имаат сите страни, а и ние како општествено одговорна компанија во овие услови на COVID-19 и отежната практична настава, сметавме дека е тоа мотив плюс да излеземе во пресрет и на училиштето, секој на локалната самоуправа и на заедницата во која што живееме. Се надевам дека ова ќе биде успешно изреализирано и дека во иднина ќе соработуваме и на други проекти. На потпишувањето на меморандумот за соработка денеска присуствуваше и градоначалникот Николчо Илиев.